денешната емисија од моите гости ќе дознаеме нешто повеќе за центарот Нарконон. Добре дојде за Александра и Стефчо. Добре дојдовте во студиото на Нова телевизија. Најпрво како се чувствувате? Добро те најдовме. Јас да ти кажам искрено и малку опуштена. Пријатно. Александра, ајде најпрво да ги запознаваме гледачите на Нова телевизија со овој центар за одвикнување од зависности. А што представува овој центар и од каде името Нарконон? Така, значи, овој центар за рехабилитација од зависности или поточно за дрога и алкохол. Самото име Нарконон, значи наркотици нема, а Балкан е додадено затоа што е единствениот центар на Балканот. Значи, од овој тип не постои ниеден друг центар за рехабилитација. Значи, е лиценцирана програма, амерички бренд. Тоа е програма со одредени стрикни чекори. Значи, има неколку чекори во текот на програмата. Прво е абстиненција, потоа е детоксикација и обука за животот понатаму на едно лице како да не користи повеќе дрога во животот. Во кратки црти, значи, тоа е Нарконон центарот. Така, колку време веќе постои овој центар во Македонија, поточно во Кавадарци? Овој центар постои уште од 2004 година. Значи, тогаш е основано Сдруженијето, тогаш е и отворен центарот. Значи, отворено е од страна на господинот Мирчевски. Значи, он бил поранешен инспектор во полиција, каде што сакал да му помогне на зависниците, кои што ги апсел предходно и така натаму. Видел дека и дознал дека во суштина не се виновни тие што користат дрога. Значи, има нешто друго што стои во позадина и сакал да им помогне на тие луѓе. Значи, така е и основан центарот, дознава за Нарконон програмата, која што има на секаде ни светот. Значи, не е само кај нас во Македонија. Постојат околу 50 до 60 центри низ целиот свет, значи Америка, Италија, Австралија и така натаму. Така, јас тука можам во брошурчината да забележам дека Нарконон има повеќе елементи во програмата. Ајде так, накратко околу програмата, нешто поопширно. Така, значи, првиот чекор е едно лице да сака, значи да има волја. Треба да дојде на разговор или поточно кажано на интервју. Според тоа интервју се утврдува дали ние можеме на тоа лице да му помогнеме, затоа што има доста луѓе кои што не квалификуваат за нашата програма или нашата програма не може да му помогне на тоа лице. Вториот чекор е значи да се направат детални медицински испитувања преку доктор. Ние имаме наш доктор кој што испитува нормално ехо, ЕКГ, крвна слика и така натаму, значи каква е физичката состојба на самото лице. Кога и докторот ќе каже дека е окей, дека е спремен, кога ќе квалификува и со интервјуто, значи зависно кој други ги има користено, колку време и така натаму, тоаш може да започне со самата програма или првиот чекор абстиненца. Абстиненца значи одвикнување од нешто, така значи да не користи нешто во замена за нешто друго. Во нашиот случај значи не користиме замена на еден вид на дрога со друг вид на дрога, туку во тој период има 24 часовна помош од лицата кои што се кај нас волонтери или вработени, без разлика. И додека и лицето спие, значи има постојано човек со него, да ги надмени тие потешкоти кои што ги има, затоа што во почетокот може би не може да спија, може би има проблеми со стомакот, главоболка и така натаму. На секој 8 часа прима суплементи, значи додатоци во исхраната, затоа што дрогите ги согоруваат природните витамини и минерали кои што се во телото. Така да за тој процес да биде многу побрз и полесен, за разлика од некое друго место или додека лицето абстинира дома. Вториот чекор на програмата е детоксикација. Значи, детоксикацијата значи чистење на отровите од дроги кои што предходно биле конзумирани. Затоа што секоја дрога остава трага во организмот или поточно се складира во масното ткиво. Со нашата програма за детоксикација, која што се состои од вежбање или поточно во форма на трчање, преку потење во сауна и правилен начин на исхрана, се достигнува тоа ниво еден организам или поточно од масното ткиво да бидат извадени сите
сите други да бидат испотебни и телото да биде спремно за, за понатаму. Значи, тоа е веќе за физичкиот дел кога правиме муабет. Има вежби, објективи се викаат вежбите, кои што го насочуваат вниманието на едно лице да биде кон сегашноста. Значи, да не му биде вниманието заглавено некаде во минатото, значи, што направил, како направил и така натаму. Не дека ќе го заборави она минато кое што го има направено, меѓутоа да нема влијание во сегашност. И да го открие проблемот, значи, викам проблемот, не е радозналост, не е нешто друго, зошто почнал да користи дрога. Значи, на тие вежби многу луѓе го откриле вистинскиот проблем, зошто почнале да користат дрога. А натаму има уште три курсеви, кои што ќе му помогнат на едно лице да остане цело време ослободен од зависност. Така, колкава е екипата која работи со студентите? Па, искрено кажано, значи, внатрешно сме 9 луѓе, во самиот центар зборам, од кои сме 4 вработени, 5 луѓе се волонтери, меѓутоа имаме доста луѓе, доста наши соработници, кои што се и од надвор. Значи, не луѓе само од Македонија, туку луѓе и од Албанија, од Грција, од Бугарија. Моментално веќе се најавува и соработка и од Србија, така да, значи, бројот е многу-многу поголем од тие 9 основните кои што сме во самиот центар. Така. Стивчо, ти беше еден од студентите во овој центар. За среќа го надмина твојот проблем, па доколку би сакал да ни раскажеш накратко твојата приказна. Како започна сето тоа? Па накратко, тоа не може да се каже накратко, меѓутоа генерално може да, да кажам околу тоа. Значи, почнав да користам други, како и доста од моите врсници во тоа време. Имав некои проблеми низ животот, со кои не се справив добро тогаш. И почнав од најобичните дроги, така речено, или помалце штетните, да се качувам на поштетни дроги и некои 5-6 години се борев со проблемот од кога почнав. Значи, од самото почнување се борев со проблемот со зависност. Значи, не можев така лесно да се одлепам од тој порок. Цело време малце ќе застанев, па ќе продолжев, па нешто друго, па појако и така натаму. Се додека прво, онака, реално откажување од тој порок ми беше кога се запишав на програмата. Предходно не сум го искусил тоа, значи сум се менувал од едно на друго, сум се вртел цело време и тогаш вистински прв пат осетив дека можам да продолжам да живеам без дроги. Знаеш, дека предходно го имав како концептот, како дека дека целиот мој живот ќе биде поврзан со зависноста, дека нема да можам лесно да се откачам од неја и дека сите планови што ќе ги правам во иднина, дека ќе се поврзани со зависноста. Меѓутоа, кога се запишав на програмата и како одев низ неја, дојдов до лично сознание дека можам да го продолжам животот и без да користам ништо. Значи, ни дроги, ни алкохол, ни најобични јапчиња. Така, ти си пример дека секој може да го надмине овој проблем и дека Точно. Постои надеж за извлекување од овој тежок порок. Како успеа? Дали со истрајност, упорност, верба во Господ? Најбитно од се е да се има волја. Да се има волја да човек да сака да се откаже од дрогата. Значи, да сака да престане со тоа. Доколку нема волја, доколку сака да го продолжи тој начин на живот, не може ништо да му помогне. Значи, најпрво битно е да човекот да има волја да сака да престане да конзумира такви работи. Така, како се чувствуваше во тој момент додека, ете, да кажеме, беше на рехабилитација? Колку беше тежок тој период за тебе? Реално, на почетокот, секој почеток е тежок, може да се кажи, но имаше доста работи што, да кажам, пример, дома не ги, кога некојаш ќе пробаш сам да се повлекуваш од други, не ги примаш. Како многу внимание, да кажеме дека имаш цело време лице со тебе што ти помага за било каква потешкотија да имаш. Дали духовна потешкотија, дали физичка болка некоја, имаш суплементи што земаш, што ти ги намалуват
физичките потешкоти за време на абстинирањето. И потоа, со секој одминат ден, како поминува, се чувствуваш како полесно и полесно. Така, колка временски период ти беше потребен за да го надминеш овој проблем? Мене, пошто јас бев по... Значи, тука има измени во програмата, јас бев по таа стара програма, што беше нарконон стара програма, која беше малце подолга. Мене ми беше малце подолг период. Подолг временски период потребен, да, за да ја завршам истата програма. Меѓутоа, сега студентите обично ја завршуваат за 4 до 4,5 месеци. Значи, се зависи индивидуално, не може да се каже точно колку и прецизно за колку еден ќе заврши, меѓутоа генерално од 4 до 4,5 месеци. Така, откако ја заврши програмата, ти продолжи како волонтер. Како се одлучи на тој чекор? Па се одлучив, искрено имав многу лични промени кај себе. Не знаев дека можам да го достигнам тоа што сум денес. Со помош на програмата го достигнав и кога видов колку се надградив самиот себе и дека престанав да користам дроги, дека можам така да продолжам, одлучив дека треба да им дадам до знаење на други лица дека можат да го направат тоа што го направив и јас. Немав некоја себичност да кажам дека јас се спасив, пример, и сега тоа е тоа, кој сака нека бара, него осетив како, да кажам, некоја моралност или потреба дека мора да им дадам до знаење и на другите луѓе. Да. Така. Колку време ти беше потребно за целата програма и колку време си веќе во овој центар? Во овој центар, старата програма ја правев нешто околу година време. А во овој центар волонтирам нешто повеќе од 5 години. Значи, после завршувањето на програмата, уште при крајот на програмата, почнав да волонтирам на некој начин, земав некои обуки, почнав да им помагам на другите луѓе. После завршувањето само продолжив како волонтер да го правам истото што го правев предходно. Така. Тука во брошурчето имаме и како изгледа овој центар. Така. Камерата може да го фати. Александра, може да ни кажеш од што се состои центарот и што се има внатре? Вака се. Значи имаме, ако правиме муабет за физички одел на изглед на центарот, значи две куќи кои што ги користиме. Така да во едната сме вработените и волонтерите, во другата си се студентите и продукцијскиот дел. Имаме, значи, терен за одбојка, имаме сала за пинг-понг, теретана и така натаму, значи мора да има некои активности, спортски активности со кои што ќе се занимаваат студентите кај нас кои што се на програмата. Во дворчето на двор имаме и река, имаме езерце, така да е доста пријатна околината и доста средено, значи чист планински воздух. Се наоѓа местото на 37 км од Кавадарци, значи Конопиште се вика селото во кој што е сместен нарконон центарот, така да е доста пријатно за еден човек кој што е на рехабилитација, доста е мирно. Значи со свеж воздух и така натаму ги има сите услови кои што се потребни за таа рехабилитација. Така. Александра, знаеме дека е потребна изолација на на студентите. Така. Целиот нивни живот да се сконцентрира на една таа мала заедница. Колку е важен тој момент за студентите? Па важен е, значи до еден дел е важен. На почетокот е доста важен, затоа што не треба да биде обземен со проблемите кои што се случуваат во нашето општество. Да наречам, или па и фамилијата да му задава проблеми и така натаму во текот на абстиненца претежно, кога е во тој дел. Значи, доста е важно тоа, меѓутоа, после тоа, луѓето мора да се социализират. Значи, не се толку изолирани, колку што другите луѓе замислуваат. Значи, тие се најобични луѓе. Можам да кажам, едни од најинтелигентните луѓе кои што постојат, и мора да се социализират со самото во обштеството. Значи, мора да постојат и дружби со други луѓе и така натаму, затоа што кога ќе завршат програмата, тие пак мора да се вратат негде.
дали дома, дали ќе одат во друга земја и така натаму, мора да бидат подготвени за она што ќе се случи после програмата. Дали ги носите некаде надворот тоа место планинско? Да, да, секако. Близина значи, на селото? Тоа планинско место во моментот станува и една туристичка атракција за кавадарчани, затоа што имат отворено и детско одморалиште Михајлово, значи има доста многу туристи кои што идат таму, па одиме таму, значи таму играт кошарка, идат дечки кои што идат и на обука за кошарка, за ракомет и така натаму, така да си организираме наш тим со нивни тим. Некогаш, значи, во близина до нас е и гранична полиција, така да и со нив играме. Кога имат и тие слободно време, ги носиме во кавадарци, во спортска сала. Значи, тоа не е нешто дека треба тие да бидат затворени. Некој ако сака да си го смени начинот на живот, ќе си го смени. И оттаму треба да почне да живее. Така, Стефче, кога се почувствува спремен за да се вратиш назад таму каде што почна со овој порак? Па, спремен... Уште ни самата програма веќе се осеќав спремен. Секако како идат сите работи што ги правам на програмата, како ме надградуваат или ме враќаат стариот оној што бев пред да користам дроги уствари. Само што се здобив со плюс знаење или плюс податоци, да кажам, и информации за како да го задржам тој статус што го имам сега или што го поседувам на лице ослободено од дроги. Значи, ни самата програма, со секој чекор, веќе станува едно лице по-способно да може да се врати од таму, од каде што дошло. Да. Александра, каква е комуникацијата со семејствата на студентите и колку е потребна нивната поддршка? Така, значи, како што кажа Стефче, имаме моментално нова програма. Нова. Тоа е истата програма, меѓутоа е малку во скратена верзија, за да биде рехабилитацијата, значи, по-ефективна. И тука исто така се доста вклучени и родителите. Комуникацијата со родителите мора да биде на отворено ниво. Значи, да самата личност која што е на рехабилитација, нивниот син или керка и така натаму, значи, мора да разговара отворено со родителите, меѓутоа и родителите мора да бидат отворени во однос на таја тема. Значи, и тие да си ги кажат нивните маки и нивните проблеми, затоа што сето тоа се наталожува. Така, луѓе сме со емоции и така натаму. И кога тогаш кога лицето ќе се врати дома, родителот мора да биде спремен во однос на тоа како треба да разговара со неговиот син или неговата керка. Во последниот период, значи, правиме еден вид на работилници, каде што ги каниме родителите и добиват една обука, наречена, значи, како треба да се однесуват со нивните деца кога ќе се вратат после програмата. Оди малку потешко. Значи, живееме во таква средина, так, каде што луѓето кај нас и родителите посебно не сакат многу да разговараат на таја тема, не се толку многу слободни и така натаму, од кои причини, значи, секој си знае за себе. Меѓутоа, веќе кога се работи за собственото дете, почнуват да гледат дека може да се направи нешто. Меѓутоа, како што се сменува детето, така и родителот треба да ги смени одредени постапки, одредени комуникации, значи да не го навраќа на минатото и затоа добиват кај нас одредена кратка обука во однос на тоа како треба заедно да се продолжи да се живее. Затоа што самата програма е сочината од три фактори. Тоа сме ние, како центарот, родителот, да, центарот и програмата, родителите, исто така и дечкото. Ако тие три фактори не функционираат меѓусебно, тогаш негде може да киксне нешто. Стефче, тебе кој ти беше најголема поддршка низ сето тоа време, како помина? Дали имаше поддршка од твоето семејство? Секако. Секако имав многу поддршка од моето семејство. Премногу можам да кажам и нормално од луѓето кои што беа таму. Вработените, зашто цело време си со поддршка без разлика на кој чекор да си, има човек што е назначен за тоа место или што ти помага или што те води низ тоа место, низ тој процес, без разлика дали си имали некоја потешкотија или ти оди многу добро. Така. Тоа.
А колку помага тоа да се зборува јавно за зависноста, без разлика за каква зависност станува збор? Ти најдобро можеш тоа да ни го кажеш, затоа што веднаш кога го надмина тој проблем, ти веќе имаше и статија на еден наш портал. Точно. Колку е битно тоа да се зборува јавно? Колку помага? Многу, многу помага. Од причина што има луѓе кои што може да се кажи како чекаат да видат нешто што ќе ги поттикне за да посегнат по тоа. Што ќе ги поттикне за да посегнат да се откажат од таа зависност, така речено. Значи кога ќе видат некој дека успеел и од лично гледиште ако видите е многу по-различно отколку да нема никој што немате видено дека успеал во тоа пример или дека го надминал тој проблем. Дали ти досега со твоето искуство си помогнал на некој друг? Да, сум помогнал на неколку луѓе кои што сега се ослободени од дроги и многу сум среќен поради тоа. Дискрецијата на програмата не дозволува да се откриваат нивните идентитети нормално, меѓутоа сум помогнал, да. Александра, колку успешни приказни произлегле од вашиот центар? Па да ти кажам искрено, доста успешни приказни. 120 студенти досега имат завршено нарковам програмата. Над 80% од нив, значи се останати луѓе ослободени од дрога. Изминатиот период, значи претходната недела имавме, пошто нидат студентите кои ше ја завршиле програмата, нормално ќе дојдат, ќе не посетат, ќе не видат, ќе ни помогнат за нешто што ни треба. Имавме посета од студент кој од Албанија кој што има завршено програмата. И сега е доста успешна личност. Значи е добар бизнисмен. Има негов хотел, негов кафе бар и така натаму. Имаме доста од Македонија, ми се јави една девојка која што ми кажа дека сега моментално ќе имала нов придонес во семејството, значи си очекува детенце, така да тие се успесите на Нарконом Балка. Значи кога ќе видите едно лице дека го почнал животот, а она му каде што престанал со предупотребата на дрога. Значи се вратил скрос во нормала. Да формира семејство, да почне да работи, да биде корисен член на општеството и така натаму. Меѓутоа, тие приказни се само две што ви ги кажав за последниот период. Такви има доста многу. Така, дали има и други охриѓани, освен Стивчо, кои биле дел од вашиот центар, да, има, како студенти? Да, како што кажа Стефче, значи имиња не можам да ви кажам, податоци и така натаму. Меѓутоа се пет луѓе кои што го имаат завршено нарконом програма, на програмот, четворица од нив, значи се успешни. Така е, ќе упатиме еден апел до гледачите кои сакаат да бидат дел од вашиот центар, дека еве Стефче со неговата приказна веќе кажа дека може да се извлече од тој голем порок. Да, Стефче и многу други, извини што те прекинав, значи се и многу други луѓе се пример или успех за она да се побие еднаш зависник цел живот зависник. Значи никој да не така, ги лажи. Така што е низ народот познато дека ако е еднаш зависник тогаш е цел живот зависник. Никој да не ги лажи, ниту родителите, ниту пак луѓето кои што користат дрога, дека цел живот ќе бидат зависници од дрога. Значи тоа мора да се смени малку во нашето општество. Која возраст најчесто доминира кај студентите? Така, значи кој има твој проблем на зависност? За жал границите паѓаат се полулу и полулу. Многу малолетници почнуваат да користат дрога, алкохол и така натаму. Кај нас во нашиот центар, значи, идат луѓе 18+, затоа што мора да бидат полнолетни за да ја направат програмата. Меѓутоа, статистиките покажуваат дека многу малолетници користат. А инаку, дрогата не бира години, значи може да е 16, може да е и 65 години. А дали има и голем број на девојки кои доаѓаат? Да. Да, македонки помалку, меѓутоа од странство да имаме повеќе. Во моментов од кои земји имате студенти? Во моментот имаме од Албанија и од Швајцарија, од другите земји. Така. На која возраст, Стефче, ти го доби овој проблем?
На околу 15 годишна возраст. Така, значи тогаш почна. Да. На околу 15. Јас ви благодарам што бевте мои денешни гости во студиото на Нова телевизија. Ти благодарам. Се надевам дека нашите гледачи дознаа нешто повеќе и дека можат да го надминат проблемот. Се разбира дека можат да не сконтактираат, пак им кажеме нешто повеќе за вашиот центар, да дојдат да ве посетат. Така. Да. Или да разговараат, ете, и Стефчан е тука во Охрид. Да, слободно можат да се информираат, да се јават, да добијат било какви информации поврзани со центарот, со програмата и така натаму. Искрено од мене, значи, најголема благодарност, затоа што ретки се луѓето кои што би понудиле ваква помош. Стефчо, ајде за крај само еден апел на нашите гледачи кои ја гледат оваа емисија. Што ќе им порачаш? Па можам да им порачам дека да не се воздржуваат доколку се волни да ја победат зависноста. Луѓето кои што се волни да ја победат зависноста, има решение. Има решение да се справи тој проблем еднаш за секогаш и да излезат од тој начин на живот. Значи да го променат животот или да се навратат, како што предходно спомнавте, онаму кај што застанале или онаму кај што почнале со зависност. Значи да го продолжат тој живот што го живееле предходно. Значи оделе низ животот, па почнале со зависност. Сега имаат можност да се навратат и да го продолжат тој живот нормалниот без зависност, да. Така, аз ви благодарам уште еднаш, се надам дека пак ќе ни гостувате со уште многу повеќе успешни приказни. Обавезно. Фала ти тебе. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше се за ова издание. Останете со програмата на регионалната Одва телевизија. Довидување.